Трајка бе и ние, ама фала Богу ни се врати и таа на модната сцена во Македонија. Да, да. Па израснавме малтене, одамна ја познаваме. Да, може да кажеме слободно, да. И чесни што денеска за прв пат ја имаме. Јас ко сум со тебе за прв пат. Исто и јас. Добро, рекам да не копише сам да не. Не, заеднички прв пат да си ја имаме. Да. И мислам дека ќе си евоцираме и спомени, ама и она што ќе го прави, односно, па некада за десетина дена и официјално. Но предпремиерно денеска бурба, так Маки Киритковa, Трајковски, второто презиме. Добро е, добро ни дојде. Како си? Да, добро ни дојде. Сакаш да седиш тука или сакаш на фотеља? Кај ти е по... Да, ајде, добро. Слободно. Може, слободно, слободно. Добро ни дојде. Како си? Иси? Драго ни е, навистина ни е драго. Сега ќе почнеме со разговоров, не се договоривме ретроспектива или за тоа што ќе се случи за 10 дена. Маја? Како сакаш? Домакини, така да оставам на вас. Што ќе се случува? Добро. И се навраќаме, може? Може, нема проблем. Маки Киритковa не се враќа на модната сцена, зошто? Затоа што мислам дека фалев на модната сцена. Да, да, така. Колку време некако се повлече, баш во периодот на мајчинството или? Па така, се повлеков едно 2-3 години не бе присутна. Искрено, станав жена, сопруга пред се. Во меѓувреме станав и мајка. Чекав детето малце да ми порасне, сега моментално Лазар има 14 месеци. И целото тоа време творев, али творев во себе и творев на лист хартија. Не бев повлечена, немојте да мислите дека ако ме немаше... Само јавно не спутам. Да, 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 баш така. Ако ме немаше дека воопшто не сум творела. Се повлеков од причина што реално сакав да созреам, сакав да ова што се случи нели, позади сценава, приватниот мој живот, да созрее, да биде една целосна приказна за повторно да настапам и еве да се вратам на модната сцена. И сега мене некако ми се наметнува прашањето како успеа за колку време вака одлично да изгледаш. Вака одлично да изгледам. Да, кога си го, да, кога, како ги поврати? Генски, верувај, да. Значи во временоста само 8 кила се се да, да, се поправив така да кога минус килограмите на бебенцето. Па толку кога се породив, јас изгледав исто како и кога останав времена, така да wow. Да, никогаш браво. Не ми било проблем, никогаш не сум имала проблем со килажата. Можам да кажам дека тоа е повеќе и генски, така да. Ама знаеш да си подкаснеш нешто благо или све, а значи не немам јас никакви предрасуди во однос. Порано вежбав, сега немам време, не ни вежбам. Све јадеш, не вежбаш и изгледа. Како изгледа, да. Па ќе напоменам ген со гените. Немам проблем, еве ви ги давам. Се враќаш на модната сцена под едно ново име, би кажав, сепак е Бајки Маја. Меѓутоа Елезеа. Елеазар. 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 Многу интересна приказна да позади ова име, па сакам ти да сподели за да не биде тоа дека ние го кажуваме. Вака сега порано творев нели како Маја Киритковa и уште со Маја Киритковa додадено, да, Трајковски, додадено појачана. Појачана пусто за уште едно презиме додадено Трајковски од мојот сопруг, но нормално нели презимето по кој што сите ме препознаваат ми остана и тоа ми е како некојаш уште се представам која си Маја Киритковa, значи заборавам за она скоро. Да, заборавам, ама сум више сопруга и мајка, значи така да стои. Киритковa, ама сега и Трајковски. Сега и Трајковски, да, така. И идејата ми беше да се вратам или нормално на модната сцена, но виновник за моето враќање е мојот син Лазар. Вистинската форма на името Лазар е Елеазар, тоа е еврејско име. И нормално сакав сето Елеазар многу повеќе светски звучи за разлика од нели Лазар, од формата од Елеазар има изведено повеќе имиња меѓу кои е и името на мојот син и ја зедов вистинската форма и додадов само Бај Маја Киритковa сепак нели јас стојам позади брендот. Направив мало истражување во однос на и анкета во однос на името, дали звучи прифатливо, за мене тоа убаво звучи. Предобро звучи. Но сепак, да, нели, луѓе во како ќе го прифатат тоа и навистина таа анкета пред да се нели формира брендов, добив позитивни коментари и критики
И бев убедена, еве, тоа ќе биде така, преку ног се деси, јас бев кумата, на, немаше никој нели кој што ми сугерираше во однос на, на името. И мислам дека звучи не секојдневно, не звучи балканско, звучи светски и затоа што нели брендот би го ширело и во светски рамки, нема да остане само на Балканот, во Македонија. А тоа сакам да кажам, звучи како бренд кој што веќе години обстојува на светски пазар. На вистина ми е драго што така мислите. Да, и кога се слушна по телефонистото ми го кажа. Значи го мисли, не лаже. Да, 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 баш така. Пред камерата, да. Реално е така и еве од старту што е официјално не представена таа прва колекција со која што нели правиш камбек. Внимаваш на сите детали, на кутијата, на поклањето, на пораките, што е за сите почит. Благодарам, значи, навистина се влегов со целата јас во овој проект, да. Значи, не сакав импровизации, не сакав сето тоа да биде колку да се случи. Навистина сакав да биде издржано пред се. И затоа внимава фина амбалажава, каде што луѓе во социјалните мрежи или нормално можат да видат дел од амбалажава како би ќе бидат паковани самите дизајни. Убава кутија, имам и заштитна боја на самиот бренд, тоа е на бебешко пудра розе, во комбинација со црно, самата колекција има црни детали. И така, малце целава приказна е поврзана и внимавано нели на секој детал. И сега колку можеме да откриеме во врска нели со колекцијата, кои бои ќе провладуваат? Спомена црната, така, класика. Црно и бело класика, значи секогаш неизбежно во ормарот на една жена и нормално во моите колекции секогаш превладувало црна и бела. Ќе превладуваат и пастелни пролетни тонови. како што напоменав заштитната боја на мојот бренд, на пудрасто розе. Тоа е нешто како ова може уште малку побледо, да. Побледо, да, така малце по... Да, да, така, да, шекерна, да, што вика, баш така, боја. Да, да, да. Ќе има резеда зелена, светло-жолта, некоја тиркис нијанса малце позагасите, значи такви некои пастелни тонови кои што се нели пролетни и летни. Ја најават пролета. Да, баш најава на пролета. Како се буди пролета, растат цвекињата, така и такви некои тонови. Нормално, сите дизајни ќе ми бидат надополнети со една црна, несекојдневна тантела, која што става акцент на самата колекција. Значи, тоа ќе биде за северот. Е, баш така, да. Во секој дизајн ќе преовладува тоа и ќе биде акцент на самата колекција и ќе се спојат сите дизајни во една целина. Ќе биде ограничено на парчиња или ќе може да, истото парче да се репродуцира и да биде подобро? Нема да се репродуцира, значи ќе бидат уникатни парчиња, едно парче само едно, изработено во 38-ца величина, која што може да се прилагоди на 36 и на 40, е веќе над 42, нели нормално, девојки кои што сакат, може да се направи и по нивна мерка, ако е како дизајн, али во некоја друга боја, од друг материјал, значи сето тоа може да се изработи, не е воопшто проблем, не ги дискриминирам жениве кои што се над 42, напротив. Значи, секој може да дојде. Јас секогаш велам дека моето ателие е катче, каде што пред се луѓето треба да дојдат, да си направиме муаве, да пиеме кафе и чај. Баш така. Тоа е тоа. Да, да си подискутираме за одредени теми за животот, за приватни или професионални, не е ни битно. И подоцна да преминеме на работата. Значи, да си сепак... се најдете на енергија пред се. Да, да. Сепак, сите што ќе дојдат во моето ателие, сакам да се осеќаат како дома. Браво. Кога ќе биде официјална промоцијата и каде се наоѓа ателијето? Официјално за 10 дена, значи во изработка е колекцијава, има уште некои парчиња да се доработат, така ќе се направи и фотосесија и официјално ќе има отварање каде што ќе бидете нели поканети новинари да присуствувате, да видите за што станува збор. Ателијето се наоѓа во Капиштец, во зграда, веднаш до Кочарацин градинката, значи на улица Козара, така да слободно кој да е може да ме сконтактира, да е најде, ќе има локација и на сите мои социјални медиуми, Facebook, Instagram, така да нема да биде никаков проблем, бидејќи е многу лесно за наоѓање. Баш. Лазар ќе биде главна звезда?
Па се надевам дека нема да се мие, пошто заспива во 8:30. Да, баш така. Епа, завршиме со официалниот дел. Да, некога го спомена Лазар, верувам дека мајчинството ти има променето многу. Не знам, повеќето збора дека стануваат почувствителни, поодговорни за некои работи, со други очи го гледаат животот. Како ти гледаш на сето тоа? Па многу ме промени мајчинството, реално морам да напоменам. Пред се имам среќа што имам многу мирно дете. Значи, можам да го оставам на било кој и да го чува, значи нема никаков проблем со него. Никогаш не сум имала проблем ни како бебе, ни сега. Си оди во градинка, најнормално, значи си доаѓаме дома, се дружиме, заспива. Значи, толку е мирен што стварно никогаш не сум имала проблем и баш напротив, од толку многу што он зрачи со таа позитивна енергија спрема мене и јас зрачам спрема него и мислам дека зрачам и спрема другите луѓе. Така да навистина ме промени на нагорна линија мајчинството во однос на приватност и во однос на професионалност пред се. А тато помага околу Лазар? Многу. Морам да ме напоменам, многу помага. Сопру, како што посакува. Да, напомена само на вечер не станува. Морам и ве јавно кажувам, значи на вечер јас ти станувам. Но кога с мене не е тој. Нема, но кога добро, деде ми зависи од мене со дојење и све, или нормално е тоа, така да уште се дојме. И бара мајка, не бара татко. Да. Така, ви имате вредности, имате вредности, вие маживе. Кога веќе зборуваме за мајчинството, пред неколку години имаш изјавено на прашање тоа каде се гледаш за десетина години. Имаше изјавено, се гледам како професионална и успешна во мојата кариера, како мајка на три деца, која што ќе ги воспитува прилично да ценат уметност. Па еве, каде се останатите две, како ти е планот? Па, пред колку време еве, мајка... изјавено ова, со едно дете, да, добро. Не се гледаше година. Да, не се гледаше, па добро, може би има време. Па еве, сега ќе направам близнаци, ќе имам три. Ето, да, да, да. Практично. Па како што сум рекла. Да, реално, на вистина, уште посакувам три деца. Значи, не е тоа, тоа што сум го изјавила тогаш, уште стојам позади тоа. Се гледам како успешна жена и мислам дека уште многу повеќе можам да успеам и да се вложам во тоа. Паузата која што ја направив малце ме уназади, затоа што излегуваат нови, млади, креативни луѓе, нели нормално е тоа, другите остануваат во позадина. Но се изненадив од фактот што кога објавив дека се враќам, имав страф дека луѓето ми имаат заборавено. Баш напротив, значи добив многу позитивни коментари и критики и видов дека луѓето ја немаат заборавено мојата работа и ја немаат заборавено Маја Кикириткова. Така да уште повеќе ве ветувам, уште повеќе ќе се давам, ќе давам максимум од себе и нема да застанам на ова македонско тло. Браво. Многу убаво кажано. И само уште нешто за крај, бидејќи извади Тино, а мене многу ми се допадна на прашањето што недостасува на модата во Македонија, велиш подршка од Министерството за култура. Се променили работите? Да. Па се уште не. Се уште не, значи Министерството за култура за жал уште не ги поддржува македонските дизајнери. И јас пак ќе кажам и може го имам тоа изјавено и многу одамна еве се сеќавам сега дека дури и во медиумите, дали печатени или социјални, не е ни битно, модата ја сврстуваат во рамки на не во рамки на уметност, туку во рамки на забава. Модата не е забава, модата е уметност. Тоа е точно модата, да. Се надеваме дека ќе се менуваат работите и дека ќе имаме примери како тебе кои што даваат се од себе за да ги променат работите и меѓу другото на што секогаш го спомнуваме, треба да се зборува, треба да се критикува, гласно, точно, да. Треба да се фали се за подоброто на себе да, и на останатите. Да, токму така, нели? Токму така, да, да. Одлично, ти благодариме многу за гостувањето. Благодарам и на вас, навистина ми е драго што бе ваша гостинка. И еве следно доаѓање вие ќе бидете мои гостинки на отварањето на ателјето Елеазар. Да. Се гледаме таму за десетина дена отприлика. Да, визна, да. Да. Многу успех и се гледаме. Благодарам уште еднаш. Да. И поздрав до дома, до Лазар да. И до тато. До сопругот. Да. Еве од поздрав, чао. Ме радува кога имаме вакви моменти, луѓе кои што навистина да. Многу правеле, продолжуваат да прават, уште похрабри во сите чекори како што... А и на секого му треба пауза, реално, да. Да.
тоа е факт и ние треба да направиме пауза. Одиме да се одјавиме, да се одјавиме до утре, да. До утре. 17:10, 15, знаете, зависи од рекламите и тоа е тоа, се надам дека уживавте и денес. До видување. Чао.